Владата ја спроведува досега најголемата реформа во градежната дејност во државата преку имплементација на новиот закон за урбанистичко планирање и изготвување на новиот закон за градење, истакна министерот за транспорт и врски Благој Бочварски на стручна дебата по повод новиот предлог закон за градење. Со предлог законот за градење на современ и стручен начин се уредува материјата на изградбата на градби, преку која се стимулира просторниот и економскиот развој на државата и се олеснуваат постапките за градење. Во исто време се стимулира инвестирањето во градење, се зајакнува улогата на стручната јавност и правата на странките и на крај, се овозможува разрешување на натоложените децениски проблеми во градежната дејност. Истакна Бочварски.